Денеска во просториите на ликовниот салон, со почеток од 10 часот, беше реализирана традиционалната крводарителска акција по повод патрулниот празник на основното училиште Блаже Коневски во Велес. Оваа акција воедно беше и последната за 2020 година. Акцијата досега ги надмина нашите очекувања. Ние ја проектиравме оваа акција да биде на собрани 20 до 30 крвни единици, како што е впрочем и секоја година од кога се одржува оваа акција, но еве годинава граѓаните излегува повеќе да искажат нивната хуманост, може би близината и до новата година и до празниците си го прави своето, но во моментов на, не знам, на околу 20-15 минути до завршување на акцијата, веќе имаме 40 дарители кои што веќе даруваат. Секретарот на Црвениот крст во Велес, Орце Николов, 2020-та ја нарече бурна година во однос на крводарителството. Најкритични месеци биле март, април и јуни, кога всушност беа воведени најголемите рестрикции за движење поради коронавирусот, но како што потенцираше Николов, успешно е надминат годишниот план за собрани крвни единици, дури за 150%.